Денес, на 62 годишнината од смртта на првиот председател на Република Македонија, Методија Андонов Ченто, со посебна чест сме тука да се поклониме пред споменикот негов, пред ликот и делото на Методија Андонов Ченто. Навистина, сум посебно горд, бидејќи како член на ВМРО ДПМН, стоиме на патот кој го трасирал Методија Андонов Ченто, работиме на остварување на идеалот за кој тој живеел и се борел. Самостојна, суверена, независна, силна Република Македонија. Но морам да го изразам моето огромно незадоволство од лицемеријето на политичарите од власта. Тука се со една рака положуваат цвеќе на споменикот на Ченто, а со друга рака подпишуваат распродавање на македонските национални интереси. Го сменија уставното име Република Македонија, воведоа двојазичност на целата територија на Република Македонија и тука во Прилеп, ја распродаваат најефтино македонската историја, се она за која Ченто не се борел. Не само што распродаваат се што е македонско, туку во своите намери газат преку најголемите великани како Ченто и неговото семејство и фамилија. Како што Ченто настрадал од нивните предци, сега му ја кројат судбината и на неговиот правнук Јане Ченто, кој борејки се за истиот идеал на својот прадедо, сега одслужува затворска казна, одредена од оваа предавничка власт. На крај да запрашам, зошто се одбележува 62 годишнина од смртта на Методи Андонов Ченто без присуство на членови од неговата потесна или поширока фамилија? Оваа предавничка власт мора да падне и ќе падне, но последиците ги чувствуваме сите. Македонскиот народ е свесен за се што се случила и верувајте, на првите избори ќе ги смести овие предавници онаму каде што му е местото, на буништето на македонската историја, заедно со најголемите предавници во историјата на Република Македонија. Ви благодарам.